ФК Вардар не може да стане европски клуб, затоа што не може да добие лиценца за играње во Европа, затоа што многу години има кршено финансиски фер плеј, што значи ги нема платено службениците во Вардар, сите оние што работеле, на кои треба да им се платат придонеси. Затоа што фудбалот знаеме дека е сериозна работа, дека е една од најдоходовните работи во светот и Вардар, за да се врати во тие води, треба прво да ги надокнади сите оние пропуштени милиони евра кои ги однесе Самсоненко од Македонија, па дури на крај да почне да се опоравува, за да застане на нозе како акционерско друштво. Не Жалили, Свети Жалили не може да одржи и да добие 85% од Вардар, ако акционерско собрание не е најавено 30 дена нанапред. Тие што направија? Го победија Шкупи 3-2 и утредента направи акционерско собрание на кое Жалили доби 85 проценти на дар. Клубот формално правно не постои.